Почитувани граѓани, кандидатката на Христијан Мицковски, Гордана Силјановска, е подржана од насилници, осудени за насилствата на 27 април. Меѓу подржувачите на Гордана Силјановска е Игор Јук, позната јавноста како еден од осудениците, осудени за настаните од 27 април за терористичко загрозување на уставниот поредок. Меѓу нејзините подржувачи е и осудениот криминалец во бегство Никола Груевски. Осудени криминалци стојат за Силјановска. Тоа почитувани ни кажува се. Дали Гордана Силјановска си ја купи поддршката од овие насилници и криминалци со молкот за крвавите настани од 27 април? Затоа ли Гордана Силјановска не го осуди насилството, обидите за убиства на пратеници? Затоа ли Гордана Силјановска не го осуди криминалот на нејзиниот поддржувач и промотор, сега пребеган во Будимпешта, Никола Груевски? Граѓаните не смеат и нема да дозволат на висока позиција да има човек зад кого стојат насилници и криминалци. На државата, почитувани граѓани, тоа не и треба. На државата и треба вистински председател кој на вистина ќе се залага за правда и правичност. Затоа во недела граѓаните ќе дадат масовна поддршка за Стево Пендаровски и неговиот концепт кој што води напред. Република Северна Македонија ќе добие вистински председател на сите граѓани кои нема да брани криминал, туку ќе се залага за правда и правичност и еднаквост пред законите. Ви благодарам.